Почитуван потпредседателе, почитувани колеги пратеници, почитувана јавност. Овој закон за дополнување на Законот за финансирање на единиците на локалната самоуправа, повторно по скратена постапка, велите дека е за помош на општините, дека се прави со цел да се олесни работењето на општините во време на COVID-19, поради тоа што владата на Република Македонија определи мерка дел од четвртиот пакет на економски мерки, промена на пресметката на основата за финансирање на единиците на локалната самоуправа, со кое што при издвојување средствата за единиците на локалната самоуправа, наместо за претходната година, како досега, предвид ќе биде земена пресметката на просечната наплата на ДДВ за претходните 3 фискални години. И како човек немам предрасуди да се помогнат општините, но ми смета фактот дека под плаштот на пандемијата поднесувате закони со една наведена намена, а всушност има скриена намера и намена за подкуп пред локалните избори. И многу е важно да се грижите за потребите на граѓаните, но со дела, не само на зборови, на розови ветувања. Овие законски решенија кои ги предлагате во пресред на локалните избори се проформа и популистички во однос на потребите на граѓаните. Затоа што повеќе се за потребите на владината коалиција да ги добие следните локални избори, отколку за граѓаните. А парадоксот да е поголем, за тоа се користат народните пари. Исто како што се користеа народните пари во периодот на вонредна состојба од пандемијата пред парламентарните избори за подкуп на социјално ранливите категории. Лицемерно, нели? Неколку пати од говорницата во собранието ви имам посочено да почнете да си ги реализирате барем оние ветени проекти од вашите програми. Пример, имавте ветено засилување на капацитетите на општините. Во некои локални самоуправи, меѓу кои и Газибаба, од каде што доаѓам, немаат елементарни услови и ресурси за ефективно да работат. Односно, немаат соодветен простор, немаат компјутери или еден вработен врши 3 до 5 работи одеднаш. И за ова апелирам дека немам против вработување, но сум тоа вработување всушност да соодветствува на барањата на ресорите во општините, со конкретни компетенции на тие што ќе се вработат, а не да биде потреба за задоволување на апетитите на СДСМ или на коалицијата и да се натрупуваат повторно општините, за кои пред некоја година имаше впечаток во јавноста дека локалната самоуправа е побројна од македонската армија. И ова всушност е наспроти вашето ветување за реформи во јавната администрација и институциите, за кои велевте дека се пренатрупани, ама сега во пресред на локални избори вработувате интензивно по општините само со една цел, а тоа е да го зголемите гласачкото тело. Па така, своевремено во 2018 година реалоциравте 50 милиони евра на општините за отплата на долгови, за кои не добивме извештај за тоа што е сервисирано, но во јавноста излезе дека некои градоначалници си го обновија возниот парк со скапи автомобили. И вие затоа молчевте. А дали беше во интерес на граѓаните? Секако дека не. Ќе ви образложам еден пример како се сервисирале долговите во општините во време на владење на ВМРО-ДПМН. Во 2010 преку ЗЕЛС владата донесе закон со кој што се испишуваа каматите на долговите према државата од ДДВ, пензиско, здравствено, основицата на долгот да се враќа со грејс период од 3 години и рок на отплата од 10 години. Со ова, во тој период, јавните предпријатија станаа финансиски стабилни и немаа поголеми долгови се до 2017. Понатаму, се намали стапката на ДДВ од 18 на 5% за јавните предпријатија, за собирање смет, за градски превоз, за водовод. И во 2010, како што кажав, најголем беше долгот по основ на неплатено ДДВ. Тие долгови по основ на ДДВ почнаа да настануваат после 2003 или 2004 година, кога СДСМ ја покачи стапката на ДДВ од 5% на 18% и јавните предпријатија немаа можност да го плаќаат. Значи, секогаш кога сте на власт, ги покачувате давачките, па така беше пред некоја година со зголемувањето на акцизата, така беше со воведувањето на прогресивниот данок, кој после една година владење на закон се стави на одложена примена, бидејќи не ги даде посакуваните резултати.
Така беше и кога се зголеми цената на водата, односно кога се воведе нова давачка за зеленило во Скопје и за една година се земаат 4 милиони евра, а за 4 години 16 милиони евра од џебот на граѓаните. А до 2017 година, кога ВМРО ДПМН беше на власт, тие 4 милиони евра јавното предпријатие Водовод ги даваше на јавното предпријатие Паркови и зеленило од средствата што ги собираше од наплата на вода со цена од околу 30 денари, тогаш долг период непроменета цена. Јавното предпријатие Паркови и зеленила тие 4 милиони евра наместо од јавното предпријатие Водовод ги зема од граѓаните и тоа со одлука на Совет на град Скопје, кога се воведе новата давачка за зеленило, за што е виновен Шилегов. Имаме нови давачки за зеленило, замислете, кое сами го одржуваме и кое нас не чини од нашиот џеб, или пак го направивте тоа за да го отплатиме зелениот покрив на градскиот трговски центар, кој чинеше цело богатство од 36 милиони денари, а за жал, кој не ги исполни целите за кои се направи. Да се намалат ефектите на топлите бранови во лето, да се подобри квалитетот на воздухот и да ги регулираат или управуваат врнежите. Да, ги регулираат врнежите, со тоа што покривот протекува во дуќаните, под покривот, па така врнежите стигаат и до подолните спратови во градскиот трговски центар. А да не ја спомнувам онаа зелена површина на плоштад за пола милион евра. Па од злато да беше, ќе беше поевтина и немаше толку да чини. Како што можам и слободно да резимираме дека вие потврлате во ветувања со кои дојдовте на власт, плюс што тоа го правите без соодветни анализи, проценки и тоа само по себе е доказ дека не водите грижа за народните пари, како што ви укажуваат и досега и моите колеги. И во 2018 ве прашувавме и сега ве прашуваме. Која порака се праќа со овој закон до општините? Дали можам слободно да кажам дека овие законски решенија имаат скриена намена и намера, како што кажав, плюс до општините и до градоначалниците се праќа една порака дека можат да трошат слободно, без мерка, да вработуваат колку што сакаат во пресрет на локалните избори, а дека државата ќе им ги прости долговите, односно ќе им ги отпише. Воедно знаете дека општините се презадолжени. Ви укажаа моите колеги колку им се зголемени долговите, иако реалоциравте 50 милиони евра и требаше да бидат намалени долговите, но гледаме разуздано трошење на народните пари од страна на градоначалниците кои делуваат своевремено како локални шерифи. И општините се презадолжени, рейтингот на сите градоначалници на СДСМ е 0, со презадолжени општини нивните раце се врзани и не можат да реализираат ниту еден проект. Овој закон е уште еден закон за изборен подкуп и обид за спас на катастрофалниот рейтинг на општините. Сакате пред избори делумно да ги раздолжите своите градоначалници и поставени од вас нормално, за да можат да реализираат проекти за правдање пред граѓаните. Плюс што кажа и моите колеги дека нема никакви информации дали се правени анализи и проценки за можноста за отпишување, например, на пола од каматите или плаќање за обврските на целите долгови. Со вакви законски решенија, сушност, креирате, прво, немате исти аршини за сите градоначалници, второ што креирате градоначалници кои што и да не работат ќе бидат наградени, односно ќе бидат нивните долгови, сметки во кафеани, скапа облека, скапи автомобили, дека ќе ги сервисира државата, односно ќе се сервисираат од народните пари. Со кое право тоа го правите и ги поддржувате, односно креирате градоначалници кои што нема да работат во интерес на граѓаните, ќе работат само за свој интерес. Благодарам. Реплика пратеничка за Снежана Калевска-Ванчева, повелете.